Романскиот премиер Виктор Понта денес поднесе оставка на функцијата. Понта поднесе оставка затоа што некој мора да презеде одговорност за она што се случи, изјави лидерот на владеачката Социјалдемократска партија, Ливију Драганеа. Оставката на Понта следи еден ден по масовните протести во неколку романски градови, од кои беше побарано тој да се повлече од премиерската функција поради пожарот во дискотеката Колектив во Букурешт во петокот, при што загинаа 32 лица, а 120 други беа повредени. Во првата реакција по неговата одлука да се повлече од функцијата, Понта изјави дека верува оти неговата оставка ќе ги задоволи луѓето кои излегоа на улиците за да протестираат.